Новата влада во Скопје ги уверува и сојузниците и Киев дека останува посветена на поддршката на Украина во одбрана од руската агресија. Денеска двајцата најистурени министри во НАТО релациите за одбрана и за надворешни работи на два различни настана ја потврдија на тамошната асистенција за Украина. Владо Мисајловски тоа го пренел на средбата со украинската амбасадорка Лариса Дир. Целосна поддршка за одбрана на суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина и украинскиот народ. Покрај политичката поддршка која безрезервно ја имате, ќе вложиме дополнителни напори да помогнеме во вашата борба. Оваа војна мора да запре веднаш и на дипломатски начин да се реши, рекол шефот на одбраната на состанокот со амбасадорката, информираат од неговото министерство. Речи се истовремено, но на друга локација, министерот за надворешни работи ги собра на појадок амбасадорите на земјите членки на НАТО акредитирани во Скопје. И тој, како и Мисајловски, потврдил дека новиот владин кабинет останува на линија на цврста поддршка на Украина. Мојата земја ќе продолжи понатаму да обезбедува поддршка за Украина, исто како што правеше од самиот почеток на војната агресија во февруари 2022 година. Работниот појадок беше организиран во пресрет на самитот на Алијансата, кој идната недела ќе се одржи во Вашингтон и на кој покрај одбележувањето на 75 годишнината од формирањето на Алијансата, главна тема ќе биде токму руската агресија и начините за натамошна помош за Украина. Донесување вистински одлуки на самитот. Се надеваме дека ќе обезбедиме Украина да обстои како суверена држава, да ја зачува својата слобода, независност, територијален интегритет и суверенитет во рамките на своите меѓународно признати граници. Сојузниците вложуваат неуморни напори да подготват сеопфатен пакет за Украина, кој треба да биде еден од најзначајните исходи од престојниот самит. Македонската делегација во Вашингтон ќе ја предводи премиерот Мицкоски, што ќе биде негово прво учество на ваков значаен собир по преземањето на функцијата. Таму ќе биде и грчкиот премиер Мицотакис, кој најави дека Мицкоски во Вашингтон може да се соочи со непријатно искуство поради прашањето за ерга омнес употреба на уставното име Северна Македонија. Па добро, тоа беше постар изјава на господинот Мицотакис. Се надевам дека ќе го задржиме достоинството и дека ќе разговараме како партнери, како добри соседи, ако дојде до таков разговор. Ако не дојде, се надевам дека набргу ќе дојде. Нашиот став како влада е дека сакаме да имаме добри односи со соседите, дека сакаме да градиме мостови на соработка, дека тоа за нас е двонасочна улица. До сега, предпоставувам, биле навикнати на еднонасочна улица, но сега сме ние политичари и влада која што сака да види добрососедска двонасочна улица и така ќе продолжиме на соднесуваме. Грција остро реагира на односот на новата влада кон Преспа, вклучувајќи ја и председателката Силјановска Давкова, и смета дека делумната употреба на уставното име представува кршење на договорот потпишан меѓу двете земји во 2018-та, со кој, меѓу другото, се отвори патот за зачленување на земјата во НАТО. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.